Возлюбени мои сестри монахини, благословете да го представам делото кое што сите ние заедно неуморно го извршуваме. Почитувани свештено служители, представници на Македонската православна црква, драги пријатели на добриот Бог, најнапред дозволете ми од името на нашиот старец и игумен на Бигорската свештена обител, архимандритот Партени, да ве поздравам со најрадосниот поздрав. Христос воскресна! А потоа и да ви се заблагодарам за вашето бројно присуство. Во ова наше современо живење, сведоци сме на еден интензивен стремеж за прифаќање на модерниот либерализам, кој неминовно води кон искривување, ако не и кон потполно напуштање на христијанските вредности, а со тоа и на традиционалните морални начала. Неголема жртва на тој тренд е токму младиот човек, кој во обштеството влегува без да има изградено квалитетен систем на вредности, па затоа не треба да не чуди тоа што соочен со бројните негативни влијанија од околината и нерасудлив во поглед на она што светот му го нуди, тој често го одбира погрешниот пат за своје изразување. Европскиот модерен и негативен поглед кон религијата како нешто заостанато, учењето за толерирање на изопачените вредности, празниот материализам и успехот како највисока вредност, сето тоа духовно го повредува младиот човек и го носи во разочараност и очај. Како последица на тоа, младите започнуваат да се оддалечуваат едни од други, стануваат се побунтовни и својата потреба да бидат оригинални ја манифестираат во крајно негативен правец. Па затоа често ни се случува оние што треба да бидат носители на нашата иднина, да станат проблем за обштеството, а не негова надеж. Овој за жал реален приказ на младината денес е толку спротивен на природниот дух на младиот човек, кој има потреба не само да се изрази и да биде забележан, туку и да остави позитивен впечаток на светот околу себе, па дури и да го промени на подобро. Зашто децата, нашето најскапоцено богатство, кои, иако тежнеат да живеат овде и сега, во овој и само за овој миг, сепак својот поглед го имаат насочено и кон иднината. И може би повеќе несвесно, тие трагаат по некаков систем на вредности, кој ќе им обезбеди трајна радост и убав живот. Затоа крајно време е сите ние да ја преземеме одговорноста за нашите млади луѓе и да им ја приближиме верата, преку која тие на најдобар и најлесен начин ќе ги стекнат толку потребните доблести. Но треба да се реагира веднаш. Треба да им помогнеме радосно да побрзаат во Божијата преградка, да го изградат тој толку потребен и правилен однос со Бога, со сите оние кои што ќе ги сретнат на своето животно патување и да станат личности кои ќе можат похрабро и поцврсто да се соочат со тешко совладливите препреки во надворешниот свет. Да не дозволиме да изградиме генерации кои ќе живеат без одговорност, без визија за иднината, млади луѓе што ќе бидат водени од потрагата по привремени задоволства, кои не само што не нудат исполнување и утеха, туку уште повеќе го зголемуваат незадоволството. Всушност, ако го свртиме само за кратко нашиот поглед кон минатото, ќе видиме дека тој обстанал низ вековите, само благодарение на тоа што се воспитувал во Црквата Христова. Нашиот народ таму ја стекнувал својата цврста и непоколеблива вера, храброст и истрајност, таму негувал вистински патриотизам и непосрамлива надеж за подобро утре. Со векови нашата исконска православна вера издигнувала не само полезни, миролјубиви, конструктивни граѓани на обштеството, здрави и пожртвувани личности, туку и вистински великани, мајстори на словото и просветители, мудри научници и просветлени уметници, за кои што и ден денес со гордост испомнуваме. Да, нашиот народ од секогаш негувал силна вера. Но ми дава голема надеж и се исполнувам со голема радост да го споделам со вас и тоа дека денес, кај голем број од младите луѓе,
се јавува еден засилен стремеж за враќање во Божјите преградки, за другарување со Бога. Се поголем број на млади луѓе го започнуваат своето внатрешно патување во потрага по вистинска радост и на тој пат го среќаваат Христа. И го чувствуваат како нешто најблиско на душата, како некој кому можат потполно да му веруваат. И брзо стануваат свесни дека само Он, бидејќи е добар Бог, може да направи хармонија во нивниот дух, може да направи тие да зрачат со огромна позитивна сила и да им обезбеди еден ентузијастички полет. Веднаш се огледуваат дека Бог е Бог на неизмерната љубов и на милосрдието, а не некој кој едва и чека на оној што ќе сгреши да му изрече казнена мерка. Токму затоа никој од нас нема право да ја игнорира, да ја спречува или да ја задушува желбата на младиот човек да верува во Бога и да ја сака црквата. Напротив, таквите благородни желби треба уште повеќе да ги поттикнуваме и негуваме, бидејќи кога младиот човек ќе се сретне со Христа, тој всушност се среќава со добрината, со мирот, со радоста и со љубовта. И еве за вас можност денес да ѕирнете во тој посебен, со радост исполнет свет, што зрачи од детските души тогаш кога тие ќе се сретнат со Бога. Со нас овде се дел од децата кои што ги посетувале нашите кампови по веронаука во нашите манастири и кои пред се научиле да го сакаат ближниот онака како што се сакаат и почитуваат самите себе. Тие сега, низ драматизираната верзија на евангелската парабола за изгубениот син, ќе ви покажат колку е неисрпна милоста Божја,